Корупцијата го разјадува македонското општество и мора оваа година уште поефикасно надлежните да се борат против неа. Политиката мора да престане да се меша во истрагите, а неопходни се силни институции кои без надворешно влијание ќе ја спроведуваат борбата против корупција. Неселективноста е клучна, а граѓаните треба да имаат пристап до информации за тоа како се користат јавните ресурси. Добрата патна инфраструктура е темел на успешна држава. Во 2026 година мора да се завршат многу градежни проекти кои се започнати, а треба да се започне и со нови инфраструктурни поврзувања низ Македонија, но и со соседите. Градежниците и машините постојано да се на терен. Железниците треба забрзано да се модернизираат и да нема нови одложувања. Сето тоа ќе ја зголеми мобилноста, безбедноста на населението, а и ќе ја зголеми економската активност. Владата и стопанските чинители, како и банките, уште поактивно треба да се вклучат во развојот на економијата. Македонија во оваа година треба да има стабилна инфлација и предвидлива економска политика. Поддршката за домашната потрошувачка индустрија ќе овозможи раст и работни места. Важно е да се спроведе и борба со сивата економија. Економската стабилност ќе ја намали зависноста од краткорочни кредити, а и ќе донесе повисоки плати. Подобрена иднина во земјата нема без луѓе. 2026 година треба да биде и година кога многу повеќе сите ние ќе размислиме и делуваме околу демографската криза во Македонија. Нужни се мерки за поддршка на семејства и изголемување на наталитетот. Да се стимулираат на враќање младите од странство. Поддршка за ранливи семејства и младински програми. Секако и самите млади и нивниот однос кон семејството и децата треба да се менува. Нужен е засилен напредок во реформите кои ќе влијаат на нашето приближување кон членството во ЕУ. Во годинава е потребно и конечно заедништво на партиите околу притисоците и ветата кои ги наметнуваат членки на ЕУ. Лобирањата во Брисел треба да се интензивираат и да се објаснува што македонскиот народ очекува и може да прифати при влез во ЕУ. Сето тоа ќе ја зајакне позицијата на Македонија во Европа. Средување на здравството и образованието треба да се еден од приоритетите на владата во оваа година. Подобрување и модернизација на инфраструктурните објекти од овие области се подразбира и е неопходна. Повеќе од потребни се реформи во организацијскиот дел. Половичните решенија, како што беше низ годините наназад, треба да се заборават. Корупцијата и непрофесионалноста во здравството и образованието треба да се искоренуваат. Борбата против загадениот воздух секоја година беше приоритет и ништо од тоа не бидна. Во 2026 година треба конечно да се спроведе посеопфатна акција. Нужна е контрола на индустријата и транспортот за намалување на штетните емисии. Проекти за зелена инфраструктура, за гасификација и слично ќе го подобар квалитетот на воздухот. Секако и одговорноста на секој граѓанин треба да порасне. Јавната администрација е трома и преобемна и во годинава мора да се најде решение како тоа да се промени. Потребни се одобрувања на ефикасноста и транспарентноста на државните услуги. Дигитализација на административните процеси ќе го намали бирократскиот товар. Со добро и независно скенирање треба да се види и каде треба да има кратење на вработени, па и на цели институции. Рейтингот на судиите и обвинителите мора да ги натераат надлежните за сериозна реформа во правосудството. Барањето на повисоки плати не е единственото решение. Треба да се види и кој во правосудниот систем не работел како што треба. Треба да се трасира патот за независно и ефикасно судство со правечни пресуди и скратени бирократски процедури. Поголемо внимание да се обрне кон уметноста и спортот во Македонија. Нужни се поддршки на музеи, театри, фестивали и локални уметници. Културните проекти ќе ја поттекнат креативноста и истовремено ќе ја зачуваат и промовираат македонската културна традиција. Потребни се и разни нови спортски објекти, како и поддршка на младите талентирани спортисти.